Деновиве слушам, како што слушате и сите вие, дека покренуваат и некаква постапка пред Уставниот суд, сѐ со цел тие незаконски аболиции кои што ги направи Иванов, за да ги спаси луѓето или опкружувањето околу него, можеле да добијат некакво зелено светло во Уставниот суд. Затоа Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата поднесовме до Собранието на Македонија автентично толкување, со кое што ќе ги зацврстиме напорите да нема амнестија, да не може да биде никој амнестиран. И од тука, од Неготино, ги повикувам сите пратеници во Македонското собрание, без разлика на која политичка партија припаѓаат. Посебно оние кои што сметаат дека се чесни ВМРОвци, да ги поддржат колегите од Социјалдемократскиот сојуз и да покажат дека се борат за правда и правичност, дека ќе го напуштат Груевски, Мицковски, Јанкуловска, Мијалков и нивните криминали. А воедно сакам да упатам порака и до претседателот на Уставниот суд, заради тоа што Уставниот суд треба да биде стожер на заштита на уставноста и законитоста, да остане на висината на задачата која што ја има дадена од страна на граѓаните, да остане стожер на уставноста на Македонија и да не дозволи никаков притисок од страна на криминалците за ништо, ниту за пари, ниту за слава, за ништо. Најголемата слава ја даваат граѓаните, а таа слава значи да обезбедиме правда и сигурност во Македонија.